Слободни фрлања, не дајте. Слободни фрлања, втора сезона. Слободни фрлања. Шо да изиграм бе сега против овој незгоден играч ме? Ајде бе, па ти што му ја мислиш? Топка почиња од тука, шутерот ти е овде, имаш два блока овде, искача овој на вториот, имаш хендов, се крева, шутерот кој? Шо му ја мислиш толку? Кој е овој? Во третата епизода ни гостува најдобриот NBA аналитичар во светот, креатор на најголемиот YouTube канал во Македонија, Стефан Нанев Хиче. Со микрофонот во пикот способен копан со стихот. Верен на мој тако Санчо Панса на Дон Кихот. Вите си на мојот пат, комирот пацифизмот, раства живот далеку е цета, но бар ми е гадот кичот и гадот плиток. Много яка најава. What's up, boy? What up? И чек, the man. Hi, my name is Nikola and this is Слободни фрлања. Let's get into it. Почнува. Дали си спремен, момче, за Слободни фрлања со Никола? Спремен. Роден спремен, идем. Роден спремен, хајде да видим. Прво прашање за Стефан. После 520,000 сабскрајбери на YouTube и после 4 години скоро откако имаш почнато ова да го преш, какво е доживувањето кога го аплодираш видеото? Дали е исто или поинакво од почетокот? Доживувањето е секој пат истото, секој пат кога ќе кликнам аплод, тоа е тој раш, адреналин, така да за тоа го правам и после 4 години и се надам и ќе го правам долго време. Второ прашање. Кај нас јутуберите во последно време се третирани како селебритис. Од GP, Стефан Натор, Стефан Лазаров, Файнштейн и така натака. Додека ти си вака наведум обичен дечко од аеродром, дали ова веројатно поради англискиот јазик во твоите видеа и малиот број на NBA фанатици кај нас? И ако си бил, ако би бил некаде селебрити, каде е тоа и дали би сакал да отидеш? Селебрити не би сакал нигде да бидам, се држам инкогнито, затоа не ме знаат луѓето, не знам, вајде и заради англискиот, зборувам на англиски, а и да, има помал број на фанови на NBA тука, меѓутоа еве, се надевам дека ќе го прошириме. Од каде најмногу луѓе те гледаат, сигурно според аналитиката на YouTube, го имаш овој податок, тоа ми беше целта усвари на претходното прашање. Дали, пример, ако отидеш некаде каде што да следат, мислиш дека ќе те познаат и дека ќе те дочекаат онака како нашиве јутубери? Добро, јас стално се шалам дека многу сум голем во Филипините, така да веројатно таму ако отидам би бил познат и би бил препознаен. Бесплатен ручек, нешто, прават джет тука. Бесплатен ручек, десетина дена смештај, ќе припадам. Стефан, многу чести коментари има на твоите видеа дека би можел да бидеш тренер екшели во NBA лигата. Кажи ми од каде е окото за овие детали и дали некогаш си помислил на ова да се занимаваш сериозно? Не, само уксум, значи окото е од долги години, десетина години непреспани ноки, гледање NBA, окото се изоштрува, ама далеку сум од тренер. Ќе се задоволам со тоа што ете, на YouTube ги забавувам луѓето, што можам да понудам интересен контент. Ама добро, може би во иднина, ако се нафати некој тренер да ми биде ментор, ако сака Фил Джексон да ме подучи, може. Пето прашање. Леброн Джеймс е статистички најзастапен на твојот канал во однос на видеа за него или поврзани со него. Кажи ми, дали е ова заради тоа што ти е омилен играч? Ако не ти е, кој ти е омилен за гледање? И доколку би имал шанса да гледаш NBA натпревар во живо, кој мечап би сакал да гледаш? Добро, Леброн е застапен кај сите, значи светот на кошарката Леброн секогаш ќе биде најзастапен. Он влече прегледи, меѓутоа, значи на мојот канал има и многу од непознати играчи што се за пошироката јавност. Не знам, мене ми е пример во помилените Лу Дорт, Дилон Брукс, таков тип на играчи од брамбени, борбени што луѓе не ги знаат. Значи и за нив многу сакам да правам. А мечап Леброн, значи не ми е омилен, мечап кој би сакал да го гледам. Би платил пари за Вестбрук, за Кайри, за Стеф Кари. Значи, Бруклин, Голден Стейт би бил идеалниот мечап за тебе.
па да речеме да, може. Шесто прашање. Кажи ми, дали препишуваш можеби од некого за темите што ги обработуваш во твоите видеа или е 100% твоја идеја? Добро, генерално сакам да биде моја автентично видеото, меѓутоа секако се основувам на информации што ги најдам на Twitter, на Reddit, на копам, значи сакам да го понудам најдобриот контент, ако тоа некогаш значи да се земе информација што е добра и од некој јак писател, секако, меѓутоа тоа најглавната информација мора да биде од мене. Седмо прашање. Кажи ми, дали го знаеш рецептот за милионско видео? Затоа што имаш досега неколку такви, дали има некакви шеми, некакви трикови за да може да стане едно видео вирално? Ние јутуберите мислиме дека знаеме понекогаш кога некое видео ќе скокне, меѓутоа не, никој не ги знае тајните на јутуб и алгоритмите, се вишниот алгоритм никој не го знае, меѓутоа се познава кога некое видео ќе скокне повеќе со прегледи и во исто време кога некое нема да биде тоа. Што би се рекле јутуб боговите ако... Јутуб боговите дали ќе не послушат или нема. Осмо прашање. Стефан, неодамна објави еден пост на твојот YouTube канал дека процентот за шут кој го правиш во твоето студио на крајот од видеата е околу 47%, што е подобро од Кайри Ирвинг. Кажи ми според тебе кои се најдобрите тројца шутери во историјата на NBA покрај Стеф Кари? Најдобри шутери, па добро, мора да одам со овој човек, може да се земе предвид. Може да се земе Ирвинг. Мора да одам со Рей Ален, мора да одам со Клей Томсон како најдобар пјур шутер и би рекол уште еден, кидам субјективно, со него пораснат Реджи Милер. Глеј, Шек има многу добра изрека дека сите што им завршува през името на Ич, исто така се многу добри шутери, така да, тука мора југословените да ги земеме упредзе тисто. Тука, значи што, ја да го сменам на Недич или како? Па да, за тоа мислех. За тоа мислех, што со 47% кај Никлеман, кај ништо не преш, Никлеман има 68. Брат, знаеш ли дека Реджи Милер што го спомна пред малце дека пил пролом за најдобрите шутери? Shooting baby. Предпоследно прашање. Стеф, твојот ден започнува од кога ќе го аплодираш видеото на YouTube. Нередко, знаеш да останеш после на преварите од NBA и да почне тој креативен процес и да и тек тогаш да се прави видеот. Како се издржува тоа темпо и што прави Стефан кога ќе го изгаси YouTube? Темпото тешко се издржува. Да, мислам има случувано да заврши утакмица западна обала негде 7 саат, јас да почнам да правам видео, па да си легнам негде 1-2 поручек. Што правам? Држам некаков баланс со тоа што од кога ќе стиснам аплоуд, значи нема веќе гледање за NBA контент, строго други работи, технологија, камери ме интересираат, такви ствари, така да гледам да се одморам, за да бидам свеж за утакмиците да можам свежо да ги изгледам. Спортувам, сакам да стрчам, да, по сторињата ќе мислите дека сум некој државен првак, ама не сум, ама уживам во тоа, така да, трчањето исто. Драги гледачи, последното прашање за Стефан. Моментално си поблиску до 1 милион сабскрајбери, него до почетокот, до нулата. Ова звучи неверојатно. Кажи ми, која е визијата на Стефан за иднината на Хитчак? Па добро, звучи неверојатно. Кога почнував, ни на крај памет не ми беше дека ќе стигнам до тука. Визијата е секогаш да се оди понапред и понапред. Сега некој поамбициозен план е да прерасне во некој си тип на News Agency, како агенција да биде, каде што многу повеќе контент ки има, поразличен тип на контент, секако во шаблонот, во жанрот на NBA, па ќе видиме во кај ќе сте репорт, како Калсо Хайлайтс. Нешто така, само на Балканот и во Европа, да. Ајде, последно, да се отпишеме на Мейк. Дали знаете кој е Free Throw Goat? Тој е човекот што нема промашено слободно во последните 2 години, 43 од 43 слободни. Тони Снел од Атланта Хокс. Прво слободно на Никлеман. Стефан даде 4. Абе на мој терен.
Ја доеш ти кај мене на кошчето со. Е на тоа кошче го имаш на вежбано, бога ми, тешко се погаѓа. Дај бе да погодам едно, не ми иде сега да си. Ше да се освежам. Лапетица тука да помогнат. Дај ми некој предлог, ајде, за контент. Дали може да почна на тебе, ти се лейкер со Милени, ако искочија, дали може да треба повеќе видеа за нив? Па можеме сега да направиме пример видео хитчек за како да следи оф сезоната на Лейкерси, например. Што е следно за Лейкерс? Сека цакаат езерджиите да гледаат. Да гледаат кои играч ке го земе Леброн за да упоход по петата титула. Ова ја заокружуваме победата. Бура се спрема, драги гледачи. Ама тоа нема да не спречи. Така е, 6-9 да отдадеме и овој кош. Последното слободно фрлање за денеска мора да биде без коски. Сепак, 6-4. Никлеман врсес хитчек. Честито. Честито, честито. Што честито? Никлеман те победи у слободне, брат. Абе, јас сум ти као Дончич, ја тројки путам. Врати некоја тројка да ја. Тројки, а? Тројки, Дончич е слабко лобни, ама тројки гази. Ајде да го видим. Ајде. Со се дош, со све. Како и од сите гости оваа сезона, зијам подпишчиња. Маицава ќе вреди злата уиднена. Тоа е тоа, дечки, третата епизода заврши. Го имавме Степан Хичак на гости. Резултатот е 6-4 во моја корист. Но Степан реши двете манибалс на крај да ги вклучиме во донацијата. Донирайте и вие, бидете хумани, поддржате оваа емисија. Вижам по патишта млечни. Конски вечни, но кочани state of mind. Тврдеа звукот го чуваат. Да не го пратиме Стефан празен на кај дома, остатокот од благите. Уземат ја еден еклер. Меѓутоа, кима тука материјалче за да го ублажи поразот. Баш. Поеле Стеф. И тука во оваа кесичка коза на роден ден кој идевме у основно да видиме што има. О, вау! Number one analyst, baby! Ей, фау ну! Тоа е тоа, хитчек, number one NBA analyst in the world, baby! Ова ги го ставиме тука, се знаемо ичката, много ясно. Сега еден брз тайм-аут, ја ке викнам. Не ги спраќаме гостите без ичката дома. Имаме и ние нешто од хитчек тука. За летните денови, затоа што слично на Леброн, гледам дека хедбенд од све поназад. Добра ти ова. Се заштити. Хвала многу. Ја, у принцип, капчиња не носам, ама ќе ги најдеме... Обавен. Да. Ако ништо друго, ќе си стои во соба за успомен. Хвала, Стеф. Дички, тоа е тоа. Ставете лайк и сабскрајб. Се гледаме во следната епизода. Talk to you in the next one.